Сега сакам да напоменам една многу битна работа. Има многу куп книги кои се после Светото писмо. И ден денес има луѓе христијани кои пишуваат книги. Ако некое верување се јавило после првиот век, после ова што е напишано тука, сето тоа јасно стојам врз авторитетот што го има Светото писмо и ова што го пишал апостолот Јован, дека се тоа што се коси со Светото писмо и што се јавува подоцна како верување е ново верство. Значи не е вистинско верување, туку е ново верство. Кој ми е аргументот? Зошто јас го кажувам ова со смелост? Светото писмо. Светото писмо кое може би стои на вашите полици некаде, а вие може да се држите за некое ново верување. Значи се што се јавило после првиот век како верување, кое не е во склад со Светото писмо, е ново верство. Ако некој ви рече, вие сте нововерци ако читате од Библијата, не сте нововерци. Вие сте највистинските верници, кои сте староверци уште од првиот век после Христос, нели? Значи, вие сте исконски верници. Значи, вие верувате во коренот на христијанството. А некој, ако се држи за работи, верувања, кои се после Светото писмо, тој е нововерец.